Не стивнуваат реакциите во јавноста за покачувањето на платите на функционерите за дури 78%. Разочарување и револт изразуваат и граѓаните кои ТВ-21 ги праша што мислат тие за ваквото зголемување на функционерските плати. Катастрофа. Без никакво чувство, без никакво сенс за обичните луѓе, како мене, XX други. Жално, жално. Само што не гледам ни излез. Мислите дека ова немаше да се случи да е некој друг на вас? Не. Исто така се случи. Катастрофа. Тоа е катастрофа. Катастрофа. Што мислите катастрофа? Есто, не знам што да кажам. Многу сум разочарана во се. Ништо немам зборови да ви кажам. Само треба они да живеат и да народот никој ништо не мисли. Дел од граѓаните пак со иронија го искажуваат својот револт и незадоволство. Топ, шо да мислам, а лалде им, свакаат шаст. Дупло треба да ги зголемат. Многу... Дупло сега се зголемени. Па ако ще два пати дупло. Многу работат луѓето и мора да им се зголемат пензиите, платите таво. Два пати дупло. Економистите предупредуваат дека со оглед на состојбата во стопанството, јавниот сектор и вкупно во економијата, ова ќе влие демотивирачки, а ќе предизвика и уште поголемо заминување на младите од земјава. Деновиве економскиот аналитичар Висар Адеми во изјава за ТВ-21 рече дека поради зголемените плати на функционерите, можно е да се случуваат и протести преку кои ќе се бара покачување и на нивните плати. Он бесој ќе нидеме там до мундоа, че кто секторите се однук прекрен гаритјата и кендрит, тринт, закони штиќите пагаве кур бон, чофт на секторин приват, чофт на секторин публик, лиден ме продуктивитет е пуноинзве. Тани продуктивитет и ветам те не още улја е корупционит. На ни штети цели божин публик по ерандон мет мале де е кален, дешете 5% GDP-с, без свој се ждолај рича да тарандон на квамот е пропуштетен. Председателот на државата Стево Пендаровски побара владата да направи се што е во нејзина мок, да ги врати платите на функционерите, вклучувајќи ја и неговата на предходното ниво. Премиерот Ковачевски рече дека коефициентите нема да се менуваат, туку размислувањето оди во насока за донесување нов закон за плати. Сепак до тогаш функционерите ќе земаат по високи плати за цели 78%.